Кризниот штаб во Гостивар денес на состанок ја разгледуваше состојбата со ковид на подрачјето и оцени дека ситуацијата е сериозна, но под контрола. Преку неколкуте препораки и заклучоци кои ги усвои, штабот упати апел до граѓаните да се вакцинираат во што поголем број и да ги почитуваат антиковид мерките. Првата, дека состојбата во нашата општина е сериозна, меѓутоа по извештајот што го даде директорот на општата болница и претставникот на здравствениот дом, состојбата е под контрола. Втора беше апел од сите нас до сите граѓани на општина Гостивар да се придржуваат на сите мерки кои што ги предлагаат и веќе се кажани од компетентните институции, конкретно од Комисијата за заразни болести при Министерството за здравство. Трета констатација беше апел од сите нас до сите граѓани што повеќе да се вакцинираат. Од здравствениот дом во Гостивар на состанокот информираа дека во пунктовите за вакцинација во градот дневно вакцина примаат околу 500 граѓани, а функционираат и пунктовите во селата Врапчиште и Чегране. Од мината недела, поради забележителната гужва која што се создаваше пред пунктот во здравствениот дом, се направи практика на пред самиот процес на вакцинација да се доделуваат бројчиња кај самите присутни, при што се забележува дека е намалена малку гужвата која што се создаваше тука, значи секој кој што сака да се вакцинира, претходно зема бројче и така вакцинацијата се одвива малку во помала во тензија. Исто паралелно се одвива теренска вакцинација, тоест ревакцинација во одредени села кои што на претходно утврден план со AstraZeneca и со Sinovac, додека во овие постоечки четири пункта кои што се моментално се вакцинира, се вакцинира исклучиво со Pfizer вакцината. Директорот на општата болница во Гостивар Јакуп Јакупи информираше дека на одделенијата се хоспитализирани 103 ковид пациенти. Се обезбедуваат дополнителни болнички кревети. Установата е снабдена со кислород, а медицинскиот персонал е целосно ставен во служба на ковид болните. Голем проблем кој го регистрираат надлежните се прекршувањата на решенијата за изолација. Командирот на полициската станица Гостивар, Гази Абдураими, даде податок дека месецов полицијата поднела 57 кривични пријави против лица кои не ја почитувале задолжителната изолација. Денешниот состанок на кризниот штаб во Гостивар беше прв по цела година пауза. Подрачјето има околу 1500 активно заразени со коронавирус, што е највисока бројка досега од почетокот на пандемијата.